Зближување и другарување уште од најрана возраст. Дечињата од градинката на Спортскиот центар во Тетово беа домаќини на децата од градинката од Дебар. По повод одбележувањето на Детската недела, тие учествуваа во заедничка работилница. Оваа активност е во рамките на соработката помеѓу двете градинки. Ова традиционално секоја година си пречекуваме или си одиме гости со децата, све во знак на тоа да децата се запознаваат меѓу себе. Исто така, од оваа година сме вклучени во ПреЦД програмата на Меѓаши, каде што децата треба све повеќе и повеќе да се запознаваат. Така што решивме децата да биде организирано годинава една работилница, каде заедно децата од Дебар и децата од Тетово ќе изработуваат разни изработки. Секој ден, значи од понеделник до утре во петок, секојдневно децата се ангажирани, тоа зависи од воспитувачите, они самите се предлагаат. Ние како администрација прифаќаме нивните мислења, бидејќи они се поблиску со децата и знаат што на децата би им било поинтересно, а главното е првиот ден, значи на денот на неделата, каде што децата ги запознаваме со нивните права, кои децата би требале да ги учат уште од најмали години. Секоја година го славиме Детската недела и ова година имавме покана од директорката. Лани овие ни беа наши гости, ние ги чекавме, што организиравме Игри без граници. Ова година ова е организација на Детската градинка Младост, што имаат организирано друг вид на работилница, каде што нашите деца ќе се дружат со децата од Тетово, така што со себе имам и многу родители кои сами се јавија дека имаат желба и тие да бидат дел од ова средба. На овој начин децата учат за универзалните вредности уште од најрана возраст, истакна Ахмед Ќазими од секторот за јавни дејности. Целта на овие активности е да децата од најмала возраст да почнат да се запознаваат едни со други, од различни култури, од различни општини, од различни националности и јазици. И на тој начин оваа нивна култура и овие вредности што ќе ги добиваат од овие најмали години да ги применуваат во текот на нивното понатамошно образование, во нивниот живот и овие стекнати вредности да бидат патока за нивниот живот. Секоја година првата седмица од месец октомври им се посветува на децата, кога преку низа активности тие се запознаваат со своите права.